إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bi'idhnillahi ta'ala, ke продолжиме со ова изворедна книга токму тука каде што имаме застанато, а тоа е уште Китабут Тахара, книгата на чистотијата, поглавието што ќе го започнеме вечерва би'идhnillahi ta'ala е бабу хукмил хадес. Хукмил хадес значи дека поглавие правила во врска со нечистотијата, односно оние работи кои предизвикуваат нечистотија. Хадисот, што го спомнуваат првиот хадис, односно број 88, но првиот во ова поглавие, авторот Ибн Абдул-Хади Ал-Хамбали рахимахуллах велит: ан Ата ибн Саиб, ан Тавус, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الطواف بالبيت صلاة إلا أن الله تعالى أحل فيه النطق، فمن نطق فلا ينطق إلا بخير. رواه الترمذي. Овој хадис, што е пренесет од Абдулла ибн Аббас радијаллаху анхума, да пекамберот салаллаху алейхи ва селам велит: на вистина правење тавафувањето кај Каба е намаз. Значи е во позиција на намаз. Оствен илла анна Аллаха та'ала ахалла фихи нутқа. Оствен она што е дозволено во тавафот, а не во намазот, тоа е говорењето. Да се говорит, да се зборуват. Значи, дозволено е во текот на извршување на тавафот, значи 7 пати, 7 кругови, која ги прави човекот, дозволено е да се зборуват. Но пекамберот салаллаху алейхи ва селам вели: فَمَنْ نَطَقَ فَلَا يَنْطِقُ إِلَّا بِخَيْرٍ. Но оној кој сака да зборува, нека не зборува оствен добро. Значи, тавафот, она што го разликуваат од намазот, дека во тавафот е дозволено да се говорит, е дозволено да се говорит, но кога сакаш да говориш, не говори ништо оствен добро. Овој хадис е пренесе, значи, од имам ет-Тирмизи рахимахуллах. Шејх Зейд рахимахуллах во објаснувањето на овој хадис велит дека ел хадес е науан, е 2 врсти. Значи, нечистотијата е 2 врсти. Голема нечистотија и мала нечистотија. Значи, хадесун акбар ва хадесун асгар. Значи, мала нечистотија и голема нечистотија. Големата нечистотија без друго се барат од човекот, дали тоа е машки пол или женски, да се искапит. Значи гусул да земи, да се гусулит, како на пример од џунуплок.
Значи, дали е потрефен од таја голема нечистотија машко или женско, кога станува џунуб, или месечните периоди, или она време после раѓање, породување, значи после тој голема нечистотија, голем хадеф, треби човекот или жената да се гусулит, за да ја отстранит таја нечистотија. А малиот хадеф, значи малата нечистотија, е онаа нечистотија кој се отстранува со абдест. Значи, кога човекот извршуваат мала или голема нужда, сите овие или ваѓање на воздух, сите овие работи, значи, се отстрануваат со абдест. Со абдест. Зашто пекамберот салаллаху алейхи ва селам велит: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Allah subhanahu wa ta'ala не примат намазот од некој од вас кога ке ахдеса, значи ахдеса, кога ке правит хадеф, нечистотија, дали е тоа мала или голема, овде се во мала, значи се зборува за мала, освен треби, значи да се абдестуват. Значи кога ке земит абдест, тогаш неговиот намаз е прифатен. Без абдест, кога се случува тој хадеф мал, не се прифаќат намазот. И потоа спомнуваат шех Зейд рахимахуллах дека дел од оние дела кој е услов за нивната праведност и за да бидат тие прифатени, значи услов е чистотијата, односно абдестот тука, е во овај конкретен случај тука тавафот. Ат-таваф бил бейт. Значи, кога извршува човекот таваф кај Каъба. Единствено место на целиот свет во кое е дозволено да се прави таваф е тоа место кај Каъба. А не кај некои луѓе кои се гледаат себе си како муслимани и можеби добри муслимани се гледаат и се рачунат себе си, одат и прават таваф кај мртвите. И тоа е ширк, голем ширк, што ги изфрлат тие луѓе од нивната вера, а не да мислат дека тие се добри муслимани. Како џеметут теблиг, теблиците, кои одат во Индија и кај нивниот шејх, кој е закопан во некоја си џамија таму и талафуваат околу неговиот гроб. Ова кажуваат колку имаат тие луѓе разбрано од оваа вера со која го испрати Аллах субханаху ва та'ала Мухаммед саллаллаху алейхи ва селам. Така што, вели шејх Зейд рахимуллах, оној кој извршува таваф, ат-таваф, значи таваф, значи по наше т, дошли на нашиот јазик немаме, значи јаката не т, значи таваф, оној кој извршува таваф, тој, ако го прави него без абдест, тој таваф е уништен и невалиден. Е уништен и невалиден. Но тука можат да дојдат меселе, а тоа е следното, кој го имаат спомнато алимите во Медина, например шех Абдул Мухсин Ел-Аббад, хафидахуллах, кога човекот има, например, 3 круга направено, значи таваф од 7 круга, кога стигнуваш ти за умра, например, сакаш да правиш умра, треба значи да правиш таваф. Колку круга се тие? 7 круга се тие.
Пример сега, ги извршуваш ти 3 кругови, или 4, или 5, неколку број си, ама не си го завршил тавафот. И тогаш имаш проблем, значи, со стомакот. Што се случува со тебе? Алимите велат, ако е времето кратко, кој ти ќе излезеш од тавафот и да преземиш абдес повторно, ќе почнеш од тука каде што имаш прекинато. Ќе ги доцелиш тие останати кругови. Но ако времето задолжи, тогаш ќе го поновиш целиот таваф. Што значи исто што учиме тука и што подразбираме, дека, значи, за правење таваф е задолжно и услов да имаш абдест. А движење, односно одење, односно трчање во еден дел од Сафа и Мерва, значи, што после извршување на тавафот, умреджијата се упатуват кон Сафа и Мерва. 7 кругови ги прават. Во Сафа и Мерва, како што вели шех Абдул Мухсин Ал-Аббад, хафидахулlah, и други алими, не е задолжно да има човекот абдест. Значи, подобро е, пожелно е, попрепорачливо е, но не е задолжно. Значи, меѓу движењето, меѓу Сафа и Ал-Марва. И што се препорачуваат во текот на извршување на тавафот, како што вели шејх Зейд рахимахуллах, е препорачливо да онај тавафчијата, значи да правит викр, или да извршуваат молитви, да му се моли на Аллах субхана ва та'ала, или истигфар, да се моли за опрост за себе си свој, за своите родители, за своите блиски, за своите соседи, за муслиманите и така натаму. Значи, овие работи е од добри зборови, од убави зборови, кој човекот може да ги употребува во текот на извршување на неговиот таваф. Следниот хадис, број 89, кој го спомнуваат Ибн Абдул Хади рахимахуллах, وروى مالك عن عبد الله بن أبي بكر وهو ابن محمد بن عمرو بن حزم أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر بن حزم ألا يمس القرآن إلا طاهر. Во овој хадис, кој го пренесуваат имаму Сунна, имам Дарул Хиджра, имам Малик, во неговата книга Ал-Муватта, го пренесуваат овој хадис од Абдилла ибн Аби Бекр, а тој е син од Мухаммед ибн Амр ибн Хазм, да пекамберот салаллаху алейхи ва селам му испрати едно писмо. Му испрати едно писмо или една порака на Амр ибн Хазм. Му испрати една порака на Амр ибн Хазм. И тука, значи, во хадисов буквално стоит أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر ибн Хазм. Значи, во книгата која е напиша пекамберот саллаллаху алейхи ва саллем до Амр ибн Хазм. Но ние знаеме дека пекамберот саллаллаху алейхи ва саллем не знаеше да пишуват и да читат. И сега некој може да дојде да рече како ли кетебаху, пишуват го напишал. Не, исто се подразбира го напишал кога тој му наредува на некого да му ги напише неговите зборови. Да му ги напише неговите зборови, да му ги испратит. Значи, и тоа е пишување. Како некој му да мисли да фантазира сега како мој тоа бити што ти знаја. Значи, еден денеска, еден владар
еден министер или високи луѓе. Значи, тој имат секретарки, што ти знам јас. Но кога испраќа тој некој писмо до некој други председател на држава, некој министер, премиер-министер, вели, го пишал ова писмо, го испраќат ова писмо Филан и Филан. Значи, треба малце појасно размислување за човекот да ги разбере овие работи и да види дека никаков проблем немат, никаква контрадиција. Во ова писмо, во оваа порака, која му ја испрати пекамберот салалсам на Амар ибн Хазем, му препорачува тука, односно му наредува тука во таа порака, немој да го доприш мусхафот, значи Куранот, мусхафот, оствен ти си чист. Оствен ти си чист. Значи, тука е наредба од пекамберот салаллаху алейхи ве селем да не го допираш Куранот, односно мусхафот, в раце да го држиш, оствен ти си, значи, чист, со абдест. Односно си имаш или гусулено пред тоа. Но во синџирот на овај хадис, имат недоразбирање, несогласување во некои пренесувачи, да едните алими се во мислење дека овај хадис е, значи, синџирот прекинат, има, значи, прекини меѓу пекамберот салаллаху алейхи ве селем и тој што му ги имат пренесето на идните генерации, некои мислат дека синџирот е поварзан. Но Шејх Зеид, што е од врвните алими во нашето време, велит дека хадисот е прифатлив. Значи, е од оној дел на хадиси кој е прифатлив и дека не е дозволено, а тоа е делот што учиме ни од овај хадис, да не се допират Куранот, односно мусхафот, да не се допират и да го читаш да почнеш, оствен со тој услов, а ти си во чисточа. А што се подразбират, читање на Куран од памет, значи она што го има човекот на памет научено, меморизирано, тоа е дозволено. Значи тука, во овој хадис, е наменето, значи, да го земиш ти мусхафот во раце и да отвориш каде си посакал и да читаш тука, значи, тоа е забрането. Без абдест. Значи, ако немаш абдест, требаш да земиш абдест и за да го читаш Ел-Коран. А она што ги имаш научено на памет, во врска со тоа, немат никаков проблем да го читаш значи, и во ситуација кога не си под абдест. Значи, дозволено е да го практикуваш тоа. Како што спомнува тука Шејх Зеид, рахимахуллах. Следниот хадис, број 90, а тој е заверен во Сахихейн, значи во Бухари и Муслим, а тој е познатиот хадис што е наречен хадис Хиракл. Значи хадисот на Хиракл. Значи хадисот, оној хадис, значи хадис што е пренесуваат случките, односно пораките кои му ги испрати пекамберот салаллаху алейхи ва селем на Хиракл. Тука анна набија салаллаху алейхи ва селем кетеба илейхи. Значи пекамберот салаллаху алейхи ва селем му напиша, пак кетеба. Значи ако човекот може тука да пак повторно сатен џомети така, пекамберот сам го напишал тоа. Не. Кетеба, значи, наредуваат пекамберот салаллаху алейхи ва селем на сахаби кој во негова близина му наредуваат пиши ова и ова и ова.
i na kraj pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem со неговиот прстен ставаше печат. Кетеба илейхи. Следното. Бисмиллахир рахманир рахим. Мин Мухаммадин абдиллахи ва расулихи ila Hiraql عظيم الروم وفيه قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. В овој ајет, што е во суратул Али Имран, број 64, тука пегамберот салаллаху алейхи во писмото кој му го испрати на Хиракл, што беше владарот на Рум, на ромското царство, вели пегамберот салаллаху алейхи бисмиллахир рахманир рахим. Го започна писмото со бисмиллахир рахманир рахим. Во име на Аллах, семилостиот, милостивиот. Од Мухаммед, Аллахов роб и пекам и пратеник. Од Мухаммед, Аллахов роб и пратеник. До Хиракл, до Хераклиос, Азимир Ром, големиот од Рома, од римјаните. Тука гледаш јасно со каков врвен морал пегамберот салаллаху алейхи ва селем му пишува на Хераклиос, Хиракл по арапски. Тука не му велит пегамберот салаллаху алейхи ва селем до куќето на ромското царство, до песот на ромското царство, до свињата на ромското царство и што ти знам јас. Како што прават Хаваридж, Исис, Ал-Каида денеска, кога ги повикуваат по телевизии и по YouTube и викаат тука на западните владари, ги навредуваат кучина и други работи. Види, ако ти тврдиш дека го следиш Мухаммед салаллаху алейхи ва селем, тогаш земи го него пример. И овај хадис е во Бухари и Муслим. Во Бухари и Муслим. Врвна исправност имат овој хадис. Врвна. Крајна исправност. Вели пегамберот саллаллаху алейхи ва селем бисмиллахир рахманир рахим. Мин Мухаммадин абдиллах ва расулихи ила Хиракл азимир Ром. Од Мухаммед, Аллахов роб и пратеник, до големиот од римјаните. Дори азим се преведуваат и великиот. Големиот, великиот од римјаните. А како? За ти сега, за да дознаеш кој е во вистински пат, следи ги овие аргументи. И тогај стави ги на вага оние дела, оние зборови на тие луѓе и ќе видиш тогаш, и ќе сватиш тогаш кој е на вистинскиот пат. Исто во тоа писмо кој му го испрати пегамберот салаллаху алейхи ва селем на Хиракл, на Хераклиос, му го напиша следниот ајет. Кажи, о луѓе на книгата, дојдете кон соединиот збор меѓу нас и вас. Само единствено Аллах субхана ва таала да обожаваме
и да не му препишуваме други божества и да не прифаќаме никој други за обожаван освен Аллах субхана ва таала. Ако ги свртат тие, тогаш плекчите, тогаш кажете им на нив, тогаш сведочите за нас вие, дека ние сме вистинските муслимани. Значи, ако не се тие подготвени, луѓето на книгата, следбениците на книгата, ако не се подготвени да се соединат со нас, а тој е зборот соединечки ла илаха illa Allah, значи да не обожаваш никого, ни Иса, ни Муса, ни Нух, ни Адам, ни Мухаммед салаллаху алейхи ва салям, никого, освен еден и единствен, Аллах субхана ва таала. Ако тие не сакаат тоа да се соединат и да го посведочат и да го потврдат, тогаш, ако се искрени, нека посведочат дека ние, значи, оние кои го следат Мухаммед салаллаху алейхи ва салям, оние кои се со Мухаммед салаллаху алейхи ва салям, тие се вистинските муслимани. Тие се вистинските муслимани. Следниот хадис, кој се спомнуваат исто, значи, што шех Зейд рахимулlah ги поврзуваат и предходниот со во врска Хиракл и овега сега број 91 и после спомнуваат, значи, објаснувањето. Тој е следниот хадис. Ан Аишата радијаллаху анха قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه رواه مسلم. Значи, овој хадис je пренесет од Аиша радијаллаху анха да пекамберот салаллаху алейхи ва салям го спомнуваше Аллах субхана ва таала во сите негови ситуации. Пренесет од Муслим. Шейх Зейд рахимахуллах велит дека причината зошто е спомнат хадисот во врска со Хиракл, зашто предходниот хадис кои имат недоразбирање во врска за допирање на мусхафот без абдест, кои забрануваат, но текстот забранува допирање, овој хадис, што е во Бухари и Муслим, што имат врвна исправност, тука ова писмо, кој го испрати пекамберот салаллаху алейхи ва салам до Хиракл, што беше неверник, кафир, тука содржуваше овој ајет од суратул Али Имран, што тој Хиракл или неговите луѓе кои се со него, што се куфар, ке го читаат, ке го земат тоа писмо во нивните раце. Тогаш, оние алими кои го имаат мислењето дека може човекот и мусхафот да го земит во раце и да читат без абдест, исто се тие од тие аргументи кои аргументираат се овој хадис во врска со Хиракл. Но шейх Зейд рахимуллах, што е во мислењето дека не е дозволено да се допират Куранот без абдест, значи мусхафот, вели шейх Зейд рахимуллах дека тука се подразбират од предходниот хадис кој забранува допирањето на мусхафот, дека тука е само еден ајет. Значи, ако имаш ти едно писмо или неколку листови и во тие листови содржуваат неколку ајети, тогаш не влагат во таа забрана што е дојдена во хадисот. Значи, тука се мисли вистински потполно целиот мусхаф, а не неколку ајети што се спомнати како за аргументирање за некое меселе. Таа работа едно е од објаснувањето. Значи, некој, ако го земит мислењето дека без абдест не се допира мусхафот, тој треба, значи, кога ќе дојде некој да му аргументира на него со хадисот на Хиракл, треба да дојде со овие објаснувања. Значи, му кажуваат дека да, и тој е хадис, и овие е хадис, но вака се
се зближуваат овие хадиси, значи, и да нема никаква контрадиција и никаков спор меѓу нив. Значи дека прва работа, ако е поединечни ајети што се спомнати во некои листови, некое истражување кога прави некој за некое меселе, и тука, значи, тука заведуваат неколку ајети, тоа е дозволено, или Шејх Зейд рахимуллах додатно објаснување, второ објаснување, вели Шејх Зейд рахимуллах, дека оваа ситуација е, значи, неопходна. Значи, неопходна ситуација, кој ти сакаш да му правиш нему давет, да го повикуваш во ислам. Значи, неопходно е тука за тој да го доприте, да го земи во неговите раце. Значи, кога се работи за неопходни ситуации, тогаш е дозволено. Ама во нормална ситуација, кога имаш ти сите услови и можности, тогаш треба да земиш абдест и да читаш од мусхаф. Друга, во врска со хадисот од Аиша радијаллаху анха, дека пекамберот салаллаху алейхи ва селам во секоја состојба го спомнуваше Аллах субханаху ва таала, тука вели Аиша, вели Шејх Зейд рахимуллах во објаснувањето, можат, тука содржуваат читање на Куран, правење на викр, како на пример Субханаллах, Елхамдулилlah, Ла илаха илаллах, Аллаху акбар, правење на истихфар, правење на теуба, сите овие, значи, кога човекот ги изрекуваат со неговата уста, немат потреба за да имат абдест. Значи, овде исто учиме се поврзувањето со она што го спомна Шејх Зейд рахимуллах во хадисот, што е потребно да се земит абдест за читање од мусхафот, ама ако читаш ти од она што имаш научено напамет, меморизирано, не е подусловно за да имаш абдест. Тогаш хадисот на Аиша радијаллаху анха, значи овој кој пренесуваат Аиша радијаллаху анха, дека пекамберот салаллаху алейхи го спомнуваше Аллах субханаху ва таала во секоја состојба. Значи во секоја состојба дел од тоа спомнување, од тоа викруање е читање на Куран. Читање на Куран и други работи кои ги спомнавме. Но вели Шејх Зейд рахимуллах, но е препорачливо, е убаво од едеп да човекот и тогаш кога го викруат Аллах субханаху, значи кога го спомнува тој Аллах субханаху ва таала, да биде, значи, под абдест. Но ова е препорачливо. Ако е можно, добро е. Ако не е можно, тогаш не е никаков проблем. Дури, вели Шејх Зейд рахимуллах, правење на викр дозволено, односно може човекот да прави викр дури и кога е џунуб. Значи да вели Субханаллах, Елхамдулилlah, Аллаху акбар и слично. Дури кога е и џунуб. Дозволено е во таа ситуација. Значи, овие работи, може би, во моментот на некој си од нас му изгледат како може да биде тоа или како да може да биде дозволено. Не, може да се случи да биде животно прашање, ја Абдаллах, животно прашање како да човекот да му дојде смртта, и тој да мисли да биде џунуб во тој ситуација, тој да мисли да не може сега да речам ла илаха илаллах, а се посетуваат, но дека имат незнаење за во врска ова меселе и не го спомнува, значи да биде последниот негов збор во овој дуњалог ла илаха илаллах. А што вели пекамберот салаллаху алейхи ва селам?
čiji zbor je posleden zbor во dunjalokот La ilaha illallah, dakhala al-dženna, той ќе влезит во džennet. Значи, треба да мислиш и на вакви ситуации, да имаш знање, да бидиш подготвен со знање и за вакви врвни ситуации. Или да ти се случи, има човек пред тебе, од твоите блиски, од твоите соседи, од твоите сограѓани, кој може би е во умирачката и одиш да го посетуваш и тој ти вели, му велиш не му речи ла иляха илаллах, тој ти вели јас сум џунуб. И му велиш добро, остани така. Ама кога има знање, го потучуваш и му велиш дозволено ти е сега да го речиш. Значи, гледа, ако малце поглабоко размислуваме, ќе видиме колку се важни овие работи за нашето секојдневие. Следното поглавие, кој го спомнуваат авторот Ибн Абдул Хади рахимахуллах, а тоа е Бабу адаби qaдаи l-хаџа. Поглавието едепите, нормите, понашувањата како се извршуваат мала или голема потреба. Значи, како се извршуваат малата потреба и големата. Ова е поглавието. Ова е дел, значи, од Китабу Тахара, од книгата на чистотија. Зошто ти треба да знаеш како да извршиш таа потреба, како да бидиш очистен и после тоа. Се оваа вера ништо, апсолутно ништо не му фалит, не му надостигат. Потполна е, совршена е. Но проблемот е кај нас, а тоа е да ние не ја знаеме вредноста на оваа вера и бараме вредности кај оние кои во вистина нема никаква вредност. Првиот хадис кој го спомнуваат во ова поглавие авторот Ибн Абдул Хади рахимуллах, а тој е عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء وضع خاتمه. رواه أبو داود وابن ماجه والترمذي وصححه. Овој хадис кој го пренесуваат Анес радијаллаху ан, кажуваат Анес кој беше во друштво 10 години во Медина со пекамберот салаллаху алейхи ва селам, кој беше, значи, во служење на пекамберот салаллаху алейхи ва селам во Медина. Кажуваат Анес дека кога пекамберот салаллаху алейхи ва селам влагаше во значи во местото каде извршуваше неговата потреба, го ваѓаше неговиот прстен. Го ваѓаше неговиот прстенот. Овој хадис е заверен во Сунен Аби Давуд, Сунен Ибн Маџа и Сунен ат-Тирмизи. Значи, ова што учиме во овој хадис, дека нашиот пекамбер салаллаху алейхи ва салам кога влагаше во она место каде извршуваше неговата потреба, го ваѓаше неговиот прстен. Значи, тука извршување во извршување на потребата на местото каде се извршуваат. Тогаш го ваѓаше пекамберот салаллаху алейхи ва салам. Значи, што беше тоа место наменето, како денеска во нашето време, едно купатило. Например, Шејх Зейд рахимуллах велит, од овој хадис учиме дека оние работи, како што е мусхафот, како што се книги со шеријатско знаење, листови кој е напишано Аллаховото име, тие работи не се ставаат
во нечисти места. Не стават во нечисти места. Па сега може човек да се праша, па што имат врска сега пекамберот, односно прстенот од пекамберот салаллаху алейхи ва селем. Прстенот од пекамберот салаллаху алейхи ва селем имаше напишано, пекамберот салаллаху алейхи ва селем на неговиот прстен, значи му беше напишано на неговиот прстен Мухаммед Расулуллах. Значи беше тука Аллаховото име. И од врвниот едеп од страна на пекамберот салаллаху алейхи ва селем беше, значи, некој може сега да се прашуваат како изгледаше тоа напишувањето, беше напишано на прстенот Мухаммед, потоа над Мухаммед беше Расул и над Расул Аллах, за Аллаховото име да биде најгора. Ова е пазење и чување на теухидот. А не кај оние што ставаат денеска во нивните џамии, десно Аллах напишано, лево Мухаммед. И ајде, види каква џамија ние сме направиле. И не се плашат дека можат утре да дојат генерации и да мислат, аха, нашите дедовци и татковци пишувале во иста височина, и Аллах и Мухаммед, значи тие се исти, можеме и Мухаммед да го обожаваме. Е'удhu билlah. Значи како што дојде шејтанот и ги стави во сплетка и во стапица народот на Нух алейхи салату вассалам. Види пекамберот салаллаху алейхи вассалам на вакви мали детали, но им даваше голема вредност. Така, поради што беше тука Аллаховото име напишано, односно гравирано внатра, пекамберот салаллаху алейхи васелам го ваѓаше неговиот прстен. И тоа исто, значи учиме тука дека дозволено и прстенот беше, како што спомнува тука шејх Зейд рахимахуллах, прстенот кој го имаше пекамберот салаллаху алейхи васелам беше од сребрен прстен. За машките од овај уммет е забрането ставање златни прстења. Машкото, како што велеше шех Убейд ел Џабири хафидахуллах во Медина, еден машко муслиман може да носит прстен и саат. А ставање ланчина во вратот или белезики или на руквици, тоа не е од понашувањето на муслиманските мажи. Значи, вели шејх Зейд рахимуллах, базата е да оние работи, дали е тоа мусхаф, дали се тоа неколку листови или во случај прстен, ако пишуват Аллаховото име на него, забрането е да го ставаш, значи, во оние места каде се извршува, значи, малата или големата потреба. Оствен имат единствен исклучок, а тоа, ако постои таква неопходна ситуација опасна, што може таја работа да се расипи, да исчезни тоа нешто, да се укради, да има човекот врвен страв да тоа нешто ќе му се укради на него, во таква ситуација имат исклучок, значи што може значи да влези со тој прстен, ако има тој страв, ако би го оставил надвор, некој ќе му го укради, ќе исчезне. Само во таа ситуација, во друга ситуација не му се дозволуваат. Следниот хадис кој го спомнуваат Ибн Аблахади рахимуллах, тој е ан Мугира ибн Шу'ба قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فقال يا مغيرة خذ الإداوة فأخذتها فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى توارى عني
فقضى حاجته متفق عليه. Ovaj hadis koji go prenesuvat Mughira radijallahu anhu, kažuvat Mughira radijallahu an, jazbev so pekamberot sallallahu alaihi wasallam v jedno patuvanje. Taka mi reče pekamberot sallallahu alaihi wasallam, ja Mughira, o Mughira, zemija, znači, taja tuba, znači vidna tuba, no od kožinka. Tuba od kožinka. Zemija ova tuba, znači so voda, zemija, koga je zede Mughira v njegovite race, togaž pekambero sallallahu alaihi wasallam se upati v jedan drugi pravec, se dodeka se skri, znači kažu od Mughira radijallahu an, se dodeka se skri, odnosno isčezna od mojite oči, faqada hađatahu, i togaž, znači, izvrši njegovata potreba. Izvrši njegovata potreba. Ovaj hadith je, znači, vo Buhari i Muslim. Ovde, v objasnovanje to, spomnuvat šejh Zeid rahimahullah, deka ovde, znači, golemata potreba. Golemata potreba izvršuvaše pekamberot sallallahu alaihi wasallam. I zato, tokmu poradi toa, se oddaleči toliko od Mughira, što veke Mughira radijallahu an nego gledaše, isčezna, znači, od njegovite oči. I toa veli šejh Zeid rahimullah, deka toa je barano. Da li je toa, i ova, znači, ovdje kako što spomnuvavme v početok od Mughira što spomna, znači, bevme vo patuvanje. Znači, ovdje vo patuvanje, ovdje učiš pravila seja koga si na pat. Znači, koga nesi vo tvoj dom, vo hotel ili drugi raboti, ne, ti si vo patuvanje, na dvor. Togaž, znači, se sokrivuva čovekot. Barano je, se barat, šerijatski, da čovekot, da li je to maško ili žensko, da se sokrijet od pogledite na lugeto. Da se sokrijet i da izvršit njegovata potreba. Njegovata potreba. No što se podrazbirat malata potreba, kako što imame hadithi što ke idat, što ke sledat tukaj, šejh Zeid spomnuva tukaj se ano na početok, malata potreba nekogaš pekambero sallallahu alaihi wasallam, znači da se oddalečuvaše, grbot go vrteše, da ne se doviduva, znači, i izvršuvaše malata potreba. No golemata potreba, strogo čovjeko se oddalečuvat, da ne go gleda lugeto, da ne dostignuvat pogledite na narodot, i togaž izvršuvat njegovata potreba, znači golemata potreba. I potoa, znači, koga se vrati pekambero sallallahu alaihi wasallam, zato mu go ostavi, znači mu je ostavi taja voda na Mughira radijallahu an, koga se vrati pekambero sallallahu alaihi wasallam, spomnuvat šejh Zeid rahimullah, deka togaž se abdesuvaše pekambero sallallahu alaihi wasallam. Što učime tuka isto od hadithot, deka pekambero sallallahu alaihi wasallam se trudeše maksimalno da bidet pod abdest, pod čistotija. Znači, to se povrzuva se so prethodno, to što go spomna šejh Zeid rahimullah, deka je preporačljivo, poželjno, i koga ki go spomnuvaš Allah subhanahu wa ta'ala, da bidiš pod abdest. Slednji od hadith, a to je broj 94, go spomnuvat autor od Ibn Abdul Hadi rahimullah, to je an Abdillah ibn Ja'far قال أردفني النبي صلى الله عليه وسلم خلفه فأصر إلي حديثا لا أحدث به أحدا من الناس وكان أحب ما استطر به لحاجته حدث أو حائش نخل رواه مسلم. Ovoj hadith
кој го пренесуваат Абдулла ибн Џафар, ради Аллаху анхума. Кажуваат Абдулла дека ме качи мене пекамберот салаллаху алейхи васелам зад него. Значи, над едно животно. Дали тоа е камила, дали конј или магаре, или маска. Значи, не се спомнува тука тоа вид на животно, таа врст на животно, туку само ме качи пекамберот салаллаху алейхи васелам зад него. И ова значи учиме дека е дозволено, ако можат да носит тоа животно, значи таа тежина, да се кача, значи, двајца луѓе. Но со услов да може тоа животно да ги носит. Кажуваат Абдулла дека ме качи пекамберот салаллаху алейхи васелам зад него и ми кажа неколку зборови, што јас нема на луѓето да им ги кажам, да им ги пренесам. Значи ќе ги зачувам за себе си. Може би беа, значи, зборови кои пекамберот салаллаху алейхи васелам, значи, директно само него го советуваше со тие, значи, врвни, прекрасни совети. Но тоа што нас тука не интересираат и причината што е спомнат овој хадис во ова поглавие е сега следното, а тоа е, кажуваат Абдулла дека најсакано му беше на пекамберот салаллаху алейхи васелам за да се закриет во извршување на неговата потреба еден зид, значи зидот, или дрво од една палма. Значи палмско дрво или зидот. Тоа беше, значи, беше најсакано, најдобро за пекамберот салаллаху алейхи васелам да се закрие, значи, зад еден зид или зад едно дрво од една палма. И учиме тука, вели шейх Зейд рахимахуллах, дека е задолжно во извршување на големата нужда, големата потреба, задолжно е да се закриет човекот. Значи, тоа е, значи, кога се најдуваат надвор, значи, во патување и слично така. Но, вели шейх Зейд рахимуллах, но кога тој се најдуваат како денеска во нашето време, во куќите, во зградите, во домовите, тогаш што немат потреба, значи, да замени далеку, туку одит кај тоа место каде е наменето, значи, тоа купатило за извршување дали мала потреба или голема, со, значи, се подразбират со затворање на вратата. Ама немат потреба тогаш, значи, да заменит, за да мисли да не ме гледа, значи, погледите на луѓето. Значи, погледите, кога си надвор, треба да замениш далеку, ако имат потреба. Но, тука, кога човекот се стават во едно ограничено место, кое е насочено за таа работа и затворено е тоа, не се гледа ништо, значи, има достигнато тоа што е барано од него. А тоа е да не го гледаат, значи, погледите од луѓето. Потоа, следниот хадис, кој го спомнуваат Ибн Абдул-Хади рахимуллах, а тој е عن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث متفق عليه. أنس رضي الله عنه кажуваат дека пекамберот салаллаху алейхи васелам кога сакаше да влезит во она место кое е наменето за извршување потреба, изговараше пред влезот во тоа место, изговараше пекамберот салаллаху алейхи васелам следното, а тоа е Аллахумма инни а'удhu бика минал хубси вал хабаис. О Аллах,
jaz baram da me začuvaš, začuvuvanje, zastrehuvanje od maškite šejtani i od ženskite šejtani. Ova go praktikuvаше пекамберот салаллаху алейхи ва селем, кога влагаше во она место, кој е наменето за извршување на потребата, купатило. Кратко кажано, во купатило. И вели шејх Зеид рахимуллах во објаснувањето дека кога влагаше пекамберот салаллаху во купатило, влагаше со неговата лева нога. Со левата нога влагаше. И пред влезот го велеше, таа следна дова: Аллахумме инни а'удhu бике минел хубси вал хабаис. Зошто оваа дова е прави човекот пред влезот во купатилото? Шејх Зеид рахимуллах вели: зошто шејтаните, машките или женските, се поигруваат со синовите на Адам кога тој извршуваат неговата потреба. За тие да не се поигруваат, за тие да не му се зближуваат на него, за да се оддалечат, е правит оваа следна дова. Зошто шејтаните од најсаканите места се оние места, на нечистотија. Ја спомнуваш оваа дова, за да не ти се случи никаква штета од страна на шејтаните. А кога излагат човекот надвор, кога го напуштат купатилото, велит следното, а тоа е гуфранек, и излагат со неговата десна нога. Во купатило од едебје се влагат со левата нога, а се излагат од десната нога. Се спомнуваат во предвлагањето довата Аллахуме инни а'удhu бике минел хубси вал хабаис, а кога излагат, е спомнуваат, гуфранек. Овие работи не требит да се покажуваме непазливи, туку ние требит максимално да се трудиме, да ние овие работи ги практикуваме и ги ставиме, во пракса. Зашто некогаш некои луѓе се зачудени и не знаат што се случува со нив. Имаат проблеми, душевни проблеми, кои не можат медицински да им ги објаснат. Како имаме доживено и во Медина, меѓу студентите, кои одат на доктор, му ги прават неколку пати и во неколку болници анализи и сите истражувања и прегледи, и на крај е се во ред. Но човекот имат проблеми. Неговите гради му се гушат. И така слично. Затоа може би некогаш вакви работи мали кои ни изгледаат во нашите очи, кратки реченици, кои може би се докажуваме непазливи, може да има такви последици. Затоа, муслиманот е живит оваа вера цело време. Оваа вера нема ништо оставено. Дури и овие работи. Со која нога се влагат во купатило, со која се излагат, што се вели кога се влагат, што се излагат, кога се излагат, што се вели, со која нога се излагат, во јадењето, кога почнуваш да јадеш, кога завршуваш,
мијањето на раците и така на влагање во џамија, излагање од џамија, во пазар и така слично. Кога се сретнува со луѓе, селам и слично и така натаму. Значи, комплетна. Верата наша е комплетна. Совршена. Имат во врска со овој хадис, значи ова дова Аллахумма инни а'удhu бика минал хубси вал хабаис, имат еден додаток. Кој е пренесен од Саид ибн Мансур во неговата книга Ас-Сунан, а тоа е да се рече, значи на почеток, Бисмилlah. Бисмилlah, Аллахумма инни а'удhu бика минал хубси вал хабаис. Но овај додаток, само, значи, додатокот Бисмилlah е слаб додаток. Значи, синџирот кој го додават овај додаток е слаб. Се може би некогаш имат во хадисите додатоци кои се аутентични, кои се земаат исто токму во прописите после верските прописи, во предвид. Но во овај случај се тука, не. Значи, некогаш може ќе ти се случи ситуација да некој, кога ќе го поучиш ти со ова дова пред влагање на купатило, ќе ти каже да, тоа е точно, но треба и ова да се рече, тогаш значи треба да го поучиш, да му кажеш дека тој додаток е слаб, значи синџирот е слаб, како што имат осудено за тоа Имам Ал-Албани. Имам Ал-Албани рахимуллах во книгата Тамамул Минна. Значи тука го имат прогласено Шех Албани рахимуллах овој додаток за слаб. Следниот хадис, број 96, а тој е ан Аби Хурейрата радијаллаху ан, анна Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллам قال: اتقوا لعنين. قالوا: وما لعنان يا رسول الله؟ قال: الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. رواه مسلم. Овој хадис кој го пренесуваат Абу Хурейра радијаллаху ан, вели пегамберот салаллаху алейхи ва саллам: плашете се од две работи кои предизвикуваат да луѓето за вас да зборуваат лошо, да прават дова за вас. Сахаба радијаллаху анхум, кои беа врвно, значи пазливи, да не прават нешто кој може да им наштети во нивната вера, го праша пегамберот салаллаху алейхи ва салам: а кои се тие две работи што можат да предизвикаат за другите луѓе да прават дова против него? Пегамберот салаллаху алейхи ва салам им одговори: оној човек кој извршува неговата потреба во улиците и во местата, во сенките, каде се седалиште на луѓето. Пренесет од Муслим. Значи, овие две работи, извршување на потребата, мала или голема, во улиците, во патеките, во сокаците, или извршување на потребата, мала или голема, во сенките, каде луѓето ги земаат за одморалиште и за седалиште. Ова, вели Шейх Зейд рахимуллах, може да предизвикува за некои луѓе потоа, кога ќе дојдат тука, или ќе врват на таја улица или на тој сокак, и да зборуваат лошо за оној кој го направил, и дури да дојде до толку таа работа, да тие него да го преколнуваат и да прават дова против него. Значи, овие работи извршување на мала или голема потреба во улиците кај што одат луѓето, или во сенките, каде се одморалиште и седалиште на луѓето, овие работи се забранети. Овие работи се забранети во нашата вера. Значи, треба пазење врвно.
И овде се гледат, значи, колку пазит нашата вера за да не дојдит, значи, до омраза меѓу муслиманите, до разделување меѓу муслиманите, до оддалечување меѓу муслиманите. И затоа, значи, ако има некој човек што има такви традиции или значи, обичаи да прави такви работи, треба да се отстрани до тоа. За жал, значи, овие работи, за жал, ги прават муслиманите во нивните места, значи, во селата и така натаму слично. Ова е, значи, секојдневна работа, што треба, значи, тоа е задача на тие оџи што земаат плата од тој народ, да ги научат нив овие исламски едепи. Следниот хадис, а тој е од Хумейд ибн Абдурахман ал-Химјари, قال: لقيت رجلا صاحب النبي صلى الله عليه وسلم كما صاحبه أبو هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يمتشط أحدنا كل يوم أو يبول في مغتسله. رواه أحمد وأبو داود والنسائي والحاكم. Ови хадис кој го пренесуваат Хумейд ибн Абдурахман ал-Химјари, да велит Хумейд рахимахуллах: јас се стретнав со еден човек кој го имат следено пекамберот салаллаху алейхи ва селам, како што го има следено Абу Хурейра ради Аллаху ан, или односно колку што го имат Абу Хурейра ради Аллаху ан следено. Значи, исто време, значи, долготрајноста истата е како и таја на Абу Хурейра ради Аллаху анху. А што му кажал тој човек? Му кажал следното: дека пекамберот салаллаху алейхи ва селам забрануват да некој од нас секој ден да се чешлат или да извршуват неговата мала потреба во тоа место каде тој што се тушират. Значи, Шејх Зейд рахимуллах спомнува тука во врска со чешлањето на косите, значи во врска на чешлањето на косите. Но алимите велат дека тука се подразбират она чешлање што предизвикуваат губење на времето. Значи имат луѓе, машки односно, што толку време губат во спремање на нивните коси и така натаму слично, што значи тоа више стануваат губење на време и се забрануваат. Ама она, значи, едноставно правење на неговите коси, не инвестирање на толку долго време, значи тука немат никаков проблем. Дури некои алими велат дека овој хадис е слаб хадис. Но ако го земиме и да биде аутентичен, тогаш се подразбира она да не се претеруваат. Не претерувањето. А во врска со извршување на малата потреба во местото каде човекот се тушират, ова е, забрането. Забрането е на она место каде човекот се тушират, се гусулит, во истото место тој тука да извршуваат малата потреба. Зошти?
може тука да останат, тој не е сигурен тука, значи, од нечистоти кои можат да останат, од инфекции кои можат да се предизвикуваат и така слично. Значи, за да не дојде до тоа, предходно тој, значи, не го правит, туку се чуват и извршува, значи, таа мала нужда во тоа место каде што е наменето токму за тоа, а не во местото каде тој се тушират. Бивнилахи таала, ќе се задоволиме вечерва со толку, иако имав план уште неколку хадиси да ги земиме, да ги напомниме, но бивнилахи таала доволно е за вечерва и иншааллах таала идната недела ќе продолжиме тука каде што имаме застанато. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.